Од 582 поставени пратенички прашања во собранието изминативе 3,5 години, само 53 биле директно или индиректно поврзани со децата и нивните права. Главно фокусот бил за здрава животна средина и чист воздух, за здравствена заштита и за социјална и детска заштита. Недостига и поголем фокус на правото на образование, велат од детската амбасада Меѓаши. Да, не силно говоревме преку детската амбасада заедно со движењето за чист воздух. Веројатно немаше да бидат поставени директни прашања упатени до Министерството за животна средина и просторно планирање, каде што се бараше одговор на загрижувачката состојба со загадениот воздух, загадената почва, која директно ги погодува децата и дивдиот правилен раст и развој. Она што морам да нагласам дека пратениците се отворени за соработка со детската амбасада Меѓаши, меѓутоа притисокот на јавноста очигледно дека помага многу за да пратениците дополнително бидат мотивирани да постават пратенички прашања. Првата половина од оваа година е одржана 21 пленарна седница, од која на 5 се дискутирало директно за децата. Иако се фрапантни бројките ако ги гледаме наеднаш, дека е помалку од 10% каде што се зборува за децата, ја тоа што го гледам е дека постои една различна динамика во поставување на прашањата од кога имаме директна средба и соработка со лоби пратеничката група. Од првата детска амбасада Меѓаши сметаат дека за да нема деца на улица, потребно е задолжително да одат во градинка од 3 години. Еден од родителите да биде вработен и под контрола од Центарот за социјална работа, дали средствата соодветно ги користи за правилен раст и развој на детето. И на овие семејства да им се обезбеди кров над глава за да се интегрираат во обштеството. Апелираат дека правото на образование и правото на здрава животна средина и чист воздух се клучни приоритети на кои треба да се насочат пратениците во собранието.